Комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани е влезено како пилот претпријатие од Република Македонија, во кој ќе се реализира проектот за намалување на загубите на вода од градскиот водовод. Ова е проект на Германската и Швајцарската агенција за развој, финансиран со буџет од 500.000 евра. Вклучени се девет комунални претпријатија, по три од Македонија, Косово и Босна и Херцеговина. Mi provodimo jedan projekat uz pomoć Njemačke razvojne saradnje. Со овој проект сакаме да ја зајакнеме работата на комуналното јавно претпријатие Водовод и да ја намалиме загубата на вода од градскиот водовод. За реализација на овој проект се обезбедени финансиски средства од 30.000 евра, средства од Германската и Швајцарската агенција за развој. Очекувањата се мошне големи и ние ќе направиме се овој проект во целост да успее. Очекувањата од овој проект во комуналното јавно претпријатие Водовод се мошне големи. Директорот Љупчо Папазов истакнува. Ова е извонредна можност да ги согледаме нашите моментални состојби, да се зафатиме во решавање на еден акутен проблем кој е присутен и во комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани и кај сите комунални претпријатија кои стопанисуваат со водовод, загубата на води. Значи, тоа е основната тема, основните обврски со кои ќе се справуваме, ќе ги користиме алатките и искуствата кои ќе ни бидат предложени од страна на менаџерите, луѓето кои менаџираат со овој проект, на останатите учесници, наши партнери во овој проект, а сето тоа ќе биде една можност да го подигнеме и начинот на работа и системот на детекција, а на друга страна да добиеме и финансиски бенефити од намалувањето на количините на неприходувана вода. Во склоп на овој проект очекуваме и донација во опрема за детекција на дефектите, која ќе ни даде, ќе ни ги зајакне техничките капацитети во делот на справувањето со овој акутен проблем и ќе ни биде можност да се докажеме како позитивно искуство, да го пренесеме со нашите соседи, со нашите колеги од целата држава. Во пилот проектот во Република Македонија главен носител е комуналното јавно претпријатие Водовод, а во него учествуваат и комуналните претпријатија од Виница и Гевгелија. Овој проект, според најавите, ќе се имплементира во наредните три месеци.